Почитувани, 10 месеци после локалните избори и промената на власта на локално ниво, со сигурност може да се каже дека наместо решавање на проблемите на граѓаните на општина Прилеп, функционерите на ВМРО-ДПМНЕ водат грижа единствено за сопствениот џеп. Еден од многобројните докази за таквата констатација е висината на платата која ја зема директорот на ЈКП Пазари Игор Крстески, а која изнесува 62.000 денари или 20.000 денари повеќе од платата на неговиот претходник во директорската фотеља на јавното претпријатие. Во време на економска криза, кога секој денар на граѓаните треба рационално и наменски да се троши, ваквото енормно зголемување на платата од цели 20.000 денари е врв на безобразлукот од страна на владеачката ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот Борче Јовчевски. Како што самите можете да видите, директорот на Пазари, кого патем речено прилепчани досега ниту го чуле, ниту го виделе, не направи ништо за да ја подобри инфраструктурата во градскиот пазар. И не само тоа, туку заедно со градоначалникот Јовчевски ги излажаа продавачите и закупците на тезги, останувајќи глуви на нивните барања за дислоцирање на таканаречените диви продавачи на соодветна локација. Кога е веќе така, градоначалникот Борче Јовчевски им должи објаснување на прилепчани со што тоа Крстески заслужи плата повисока од 1000 евра. Која е логиката да се зголеми платата на директор на јавно претпријатие кое бележи загуби, а за чие покривање се издвојуваат пари од општинскиот буџет? Оваа безидејна и неспособна локална власт на чело со ВМРО-ДПМНЕ и Борче Јовчевски не тера нас прилепчани да се запрашаме кој е следниот скандал што ќе ни го приредат. Ви благодарам.